Ве поздравувам од студиото на Тилма. Ова е најновото издание на Тилма Амбуланта. Нови минути посветени на здравјето или на медицината. Денеска ќе зборуваме за честите бубрежни заболувања, за инфекциите со кои што голем дел од луѓето се соочуваат во текот на својот живот. Денеска на оваа тема со професор доктор Гоце Спасовски, интернист-нефролог од Клиниката за нефрологија во Скопје. Ќе ве поздравам. Ви посакувам убав ден. Се надевам дека ве вака со кафе и со убав пријатен разговор ќе дадеме добри совети за денешната публика. Често бубрежните нили заболувања ги спојуваат луѓето со крвниот притисок, односно со високиот крвен притисок, со диабетот и така натаму. Меѓутоа, мислам дека ќе дојдеме и до тој момент да почнеме некако со редослед во смисла на тоа која е функцијата на бубрезите и зошто е толку важна нивната правилна функција. Благодарам за поканата и поздрав до сите ваши гледачи. Да, и јас се надевам дека ќе успееме да бидеме ефикасни и да кажеме нешто повеќе за корисно, едукација, да корисно, за да може да биде применливо во нивниот секојдневен живот. Четири функции се на бубрезите. Една е ултрафилтрација, значи се она што го пиеме како дневен внес на течност, дека мора да се елиминира. Потоа некој мора да биде лабораторија да исчисти се она што како деградациони продукти, метаболни продукти, токсини. Бубрезите значи најбитна лабораторија на организмот, тоа е втората функција. Третата е дека вие знаете дека милјето на крвта е со одредена специфична pH. Значи има благобазна 7.35 до 7.40. И пак бубрегот е најмаркантен, најзначаен пуфер, значи модулира и обезбедува таква равнотежа за тоа што сите ензиматски процеси, метаболни процеси се одвиваат во тој pH, значи во таа ацидобазен статус, односно кисело, односно базна средина. И последната функција е ендокрино. Редко кој знае дека бубрегот има ендокрина функција, што е тоа? Како железда со внатрешно лачење во крвта. Што лачи бубрегот? Еритропоетинот е многу битен фактор за нормално одвивање на хематопоезата. Значи да се продуцира црвени крвни зрнца за да може нели да се обезбеди секојдневна регенерација на таквите. Оти ние знаеме дека 300.000 во минута еритроцити се разградуваат и повторно се изградуваат во коскената срцевина. Значи тој хормон се вика еритропоетин, втор хормон кој што е многу битен за коскениот метаболизам и за нас воопшто е дека активација на витамин D на местото број 1, затоа што витаминот D кој што ние знаеме со сончење се добива, мора да се активира на прво место 25 ОХ група да се додаде, една во црниот дроб и втората, која е најбитна, значи е во бубрегот. Активација, кај што се додава две хидроксилни групи, за да може тој всушност да има својата функција. Ете, тоа се четирите функции на бубрегот. Одлично кажано. Ке ги поканиме гледачите да ни се вклучат во денешната Тилма Амбуланта, да ги постават прашањата до доктор Гоце Спасовски. Вие ни доаѓате од Клиниката за нефрологија, меѓу другото сте председател на Македонското здружение за нефрологија, диализа, трансплантација и вештачки органи. Да. Според вашето долгогодишно искуство, колку се чести бубрежните заболувања кај нас во Македонија? Колку луѓето страдаат, впрочем, од... Како хронично заболување на оштетување на бубрежна функција, се вели дека е во некој степен од хронична бубрежна инсуфициенција има околу 10% од светска популација, соодветно и во Македонија, значи. Меѓутоа, тоа не значи дека сите од нив ќе дојдат до потреба да се имаат ренална заместителна терапија, диализа или трансплантација. Меѓутоа, и со стареењето, како и на многу други органи, опаѓа функцијата. Како природен процес е тоа, дека атероимултивна нефропатија, што ја викаме ние. После 40-та година, 1 до 2 милилитри во минута се губи од бубрежната функција. Ако е нормална на еден млад маж од 30-40 години, отприлика 120 до 150 милилитри во минута да чисти бубрегот, тоа се вика клиренс, очистување на одредена количина крв во одредена порција на време. По 40-та година, значи губиме 1 до 2, без болест. Е сега, кои болести се најчести? Може да биде хипертензија. Хипертензија е системско заболување кој што го уништува крвните садови. Така страда не само бубрегот, страда срцето, страдат очите и ред други органи. Второто е диабетот, како што ја рековте. Диабетот е
болест на 21-виот век и нормално дека пак крвните садови се тие што страдат највеќе, тој спаѓа во микроангиопатии, значи во мали крвни садови како што ги има бубрегот. И третото се гломерулопатии, тоа се автоимуно заболувања кои што бубрегот е нападнат од организмот на собственикот, на човекот. А за жал има такви, значи случаи и тие се од 15 до 20% како етиологија за заболување на бубрегот. Значи, тоа се три најмаркантни. Поредките се некои генетски, нефролитијаза, уринарни чести инфекции, тоа го викаме ние на горни уринарни патишта акутен пиелонефрит, на долни е цистит, нели ова жените почесто што го имаат. И тоа е тоа што во глобала ги опфаќа тоа таа една парадигма за заболувањата на бубрежниот на урогениталниот систем. Доктор Буце, какви се активностите во вашето здружение изминатиот период и дали летово ќе се фокусирате на некои кампањи, на нешто слично во поглед или на едукација бидејќи и како наша како што и нашата мисија претпоставувам и вашата да се покрене свесноста на така на нацијата за уреден број на заболувања. Ние имаме секоја година World Kidney Day, значи светски ден на бубрегот. На бубрегот, апропо таа манифестација, ние сме доаѓали, сме гостувале овдека кај вас. Ние имаме различни теми на годишно ниво за тој ден. И она што е многу битно е дека ние ја покриваме можноста за промоција нели на трансплантацијата. Имаме ден на органодарителство, тоа е некаде во октомври. И понатаму правиме секции, правиме здруженијата одредени со станоци, што морам сега да го истакнам, во септември, прв пат во Македонија, од 6 до 9 септември, ќе имаме светски конгрес на асоциацијата, значи на здруженијето за прочистување на крвта. До сега во Македонија во медицината немало светски конгрес. За прв пат се организира? Да, тоа ќе биде. Не, тој конгрес е 36-ти пат. Доаѓа меѓутоа прв пат кај нас. Така. Значи, Македонија еве успеа да се стави на мапата на земји кои што можат да изорганизираат интернационален конгрес. Што значи светски, интернационален? Интернационален, значи, ќе има од Јапан, од Кина, од United States, значи Америка, UK, Англија, европските земји кои што ни се чести гости и во обкружението секако ќе имаме уште така. Од Индија, да не заборавам исто така, Пакистан, Тајланд, ќе доаѓаат луѓе. И јас мислам дека фокусот што го имаме сега на тој ивент е најбитен во моментот и потоа ќе следат регуларните активности. Што ќе бидете фокусот на ќе се зборува за можеби некои новитети во поглед на прочистителните техники, така? И се она што е related disease, значи болестите кои што се во склад со таквата заместителна терапија, односно како хронична бубрежна и потреба од заместителна терапија, прочистување нели на крвта. Вие знаете кои се тие техники, во основа е диализа, може да биде перитонеална и регуларна хемодиализа, може да биде трансплантација на органи, може да биде афереза, може да биде липофереза, може да биде плазмафереза, кога ние автоимуните заболувања ги чистиме баш тие вкупен број на антитела и ги супримираме со одредени имуносупресиви, за да не дојде, пример, или до отфрлање на бубрек, или до влошување на состојбата, кога е нападнат самиот бубрек од себе, како што има некои рапидно прогресивни состојби, така натаму. Денешната Тилма амбуланта е со професор доктор Гоце Спасовски, кој што ни доаѓа од клиниката за нефрологија во Скопје. Телефонскиот број веќе испишан на екраните 3076677. Ке додадете и префикс 02 доколку се увате надвор од Скопје. Ви очекуваме да ги поставите вашите прашања, во наредниве минути ќе бидат истите и одговорени. Рите да ве прашам и за симптомите, односно како луѓето, ите најлаички да речам кажано, најнародски, за да може да препознаеме кои се оние симптоми кои што ни укажуваат дека ние имаме некаков проблем или дека нешто не функционира добро со нашите бубрези. Често луѓето знаат да ги занимарат или може би нели да не ги препознаат. Некои од болестите на органите, на организмот, значи на човечкото битие, многу полесно се препознатливи од други. За жал, ова со бубрезите спаѓа во една инаперентна, односно скриена и епидемија, и скриен проблем кој што ќе се изманифестира ако немате регуларен систематски преглед или ако немате регуларно визија дека треба да се внимавате за своето здравје. Нема како, вие да, ке, нема како препознаете. Да го препознаете. Ке го препознаете,
ние го викаме на англиски point of no return. Кога нема да може повеќе да се врати назад за излекување, меѓутоа ќе може да се пролонгира проблематиката за да не дојде брзо до потреба од заместителна терапија. Има, значи, од 30 до 45 е милилитри во минута, замислите, од 120 на 30 до 45, тука е можноста се уште да држите долго време и тогаш треба пациентите да доаѓаат на нефролог. Е, сега, кои се симптомите? Симптомите мора да доаѓаат од самите бубрежни функции кои што откажуваат. Значи, ако не мокри доволно, количински, тој ќе почне да добива отоци. Ќе дигне крвен притисок. Не е исто во цевка од 5 км, ако се, пример, нашите крвни садови, да имате 7 литри течност или да имате 10 литри течност. Така. Автоматски на дзидот на крвниот, на крвниот сад ќе има поголем притисок. Значи, тоа е втор, ако не мокри. Втора, ако детоксикација не прави, ако не ги чисти токсините, значи ќе имаме проблем гадење, повраќање, метален вкус во уста, лош осет внатрешно. Значи, тоа е се како проблематика. Понатаму, анемија, малаксаност. Зошто? Затоа што нема да се створи еритропоетин. И во крајни фази некои, ако имаме висок калиум, што е многу битен елемент интраклеточен, а ако го има во екстраклеточен, односно во серумот, во зголемена количина, то едноставно нема да дозволи срцето да има добра работа. И ќе имаме бради аритмија, значи успорување на срцевата фреквенца, тоа е голем проблем. И последно, ако имаме плуќен едем, заради тој висок течност и висок притисок, тогаш ќе дојде нели до плукање на бело-розова плуканка, луѓето ќе се гушат и автоматски треба да знаат дека треба да отидат на лекар. Ама тоа е ургентна состојба, кај што веројатно, ако се работи за болест на бубрезите, ќе мора да се премине на активно лекување. Тоа е веќе тој момент кога нема назад. Имаме и акутни состојби кои што продуцираат такви моменти, и тоа се вика акутна бубрежна инсуфициенција или слабост. А ова за што говориме ние денеска, претпоставам, хронична. Акутната е во најчест број на случаи реверзибилна. Значи, може да се излекчи и да се врати. Затоа што имаме неколку типа. Имаме преренална, ренална, постренална. Преренална е ако губите течности заради крварење, ако губите течности заради диареи, проливи, што го имаме кај народот. Ако дехидрирате, имате друга болест, ако ви даваат некои антибиотици, а не ви даваат соодветно количина на течност, кај повозрасни луѓе, кај жени, кои се во генеративно со гравидитет и така натаму. Значи, тоа е голем проблем кој што може да го имаат нашите пациенти при таа акутна бубрежна која е од преренална. Ренална не може да откриете, тоа е специфично, значи дали ќе бидат проблеми од оној тип што ви реков на бубрежно заболување, рапидно прогресивно, брзо прогресивно, ама аутоимуно. И тогаш мора да се направи биопсија, да се видат други инвестигации и да се делува. И на крај последното, кое што исто е можно за лекување, е постренално, односно бубрезите продуцираат урина, ама таа не може да излезе. Значи, кај мажите што е најчесто? Бенигна простатична хиперплазија. Тие мократ, имаат глобус овдека, уровезиката е многу подигната, ни доаѓаат пациенти од внатрешноста, како никој да не ги прегледал, и доаѓаат со висок калиум, доаѓаат со висок притисок, доаѓаат со висок натечност, и кој ќе ставите ехо или едноставно само клинички преглед ќе чукнете на перкусија, ќе направите, ќе видите дека е мочното бабуле надуено толку и тоа само ќе се реши со еден уринарен катетер. Додека ако имате калкулоза билатерална, ретко се случува, меѓутоа ако е билатерална од двете страни и може да застане калкулото и нагоре да се хидронефрозата да се појавува, застојат во бубрегот и автоматски пак имате истите симптоми, но тоа се решава пак со ставање на JJ сонда, што ја викаме, едно цевце. Вилите најчесто нели проблемот со бубризите се открива ако се појде на систематски преглед или сами од себе одлучите да се се прегледат да и така натака. Што значи тоа? На колков временски период советувате дека е пожелно да се направат тие основни прегледи и кои се оние параметри или кога ќе се направи крвна слика и така натаму? Кој сугерира дека да, има проблем? Да, сугерира дека има некаков проблем, укажува дека имаме некаков проблем. Јас сум белгиски доктор на науки. И мојот ментор, после 60-та година, 6 месечно, викаше особа, сестра, персонал дома, да го боцкат на главно кај него. Значи, што сакам да кажам? Луѓето што се посовесни, со поголем стандард, со поголема едукација,
си внимаваат ригорозно за своето здравје. Кај нас систематските прегледи се прават еднаш годишно. Меѓутоа параметрите, како што рековте, не се толку многу од она што нас не треба. И второ, кој, односно како ќе ги гледа истите параметри биохемиски? Значи, уреата и креатинин се манифестни параметри дека има бубрежна инсуфициенција. Меѓутоа, ако почне да има анемија, ако гледаме дека има хипертензија, што е холмарк, значи најбитниот параметар, урина треба да се земе, да се види дали има крст протеини. Па крст протеини ако има, треба да се направи 24 часовно мерење на протеинурија, за да видиме колку е тоа на литри. Зашто тоа е мерката на литар. Вие може да мочате, да мокрите 10 литра, може да мокрите 1 литар. Меѓутоа, зависно колку е на литар, вие секогаш ќе имате мерка, а бубрегот не треба да пропушта протеини. И второ, дали има леукоцити, односно дали има еритроцити. Бубрегот не треба да пропушта еритроцити, меѓутоа ако има заболување, тоа ќе ги пропушта. Тие се значи главни параметри, потоа треба да се види какво е калциум, како е фосфорот и поспецифичен како е паратхормонот. Имаме FGF23 го викаме сега маркер. Имаме маркери кои што за жал не секогаш сме во можност да ги направиме во нашата земја. Ние имаме маркери, еве мојата докторантка од проект FP7 работи на случајот за протеомични биомаркери кои што покажуваат, антиципираат 5 години од напред дали е некој со висок ризик за прогресија. Значи, кој ќе дојде до 45 пример милилитри of point of no return, има некој што брзо, има steep decline, значи многу надолу, рапидно се намалува бубрежната функција, и има луѓе што нема да дојдат до бубрежна инсуфициенција и после 10 и 15 години. Така да, тие изискуваат протеомична анализа. А тоа што зависи, throughput, дали ќе биде рапидно или не? Зависно од генетиката, веројатно. Не може да кажеме, ако не го видиме, кај секој индивидуално. Ама ние немаме такви услови за протеомични анализи и за таков маркер, тоа е еден класифајер, што викаме комбиниран пристап на 273 пептиди, кои што ни укажуваат дека некој има висок ризик, зависно од одредена мерка. Дали ќе го има над или под одредена граница. И го имале во иднина? Видите сега во таа Германија, која што ние размислуваме и за јако здравство и за напредната земја, колегата мој што ја открил оваа работа и кој што ја покажал во многу трудови, значи сето тоа е FDA, знаете, тоа е Американската Food and Drug Асоциација, агенција, тие го усвојуваат тоа како таков, меѓутоа у Германија се уште не му прифаќаат и после 7-8 години дека треба да има high throughput, значи многу обсежна анализа на многу луѓе одеднаш се прави, таа е лесна, меѓутоа е костли, многу пари чини. И тие не му прифаќаат тоа да го имаат како мерка. Замислете си, една диализа кај нас е 90 евра. Зошто да не направиме 6 месеци, година дена некој да го успориме да дојде на диализа? Па ќе се исплатат сите тие пари. Меѓутоа, еве, ако Германија се уште не може... На поголем временски рок е поисплатливо. Ако Германија се не може да го адоптира... Тогаш за Македонија. За Македонија, веројатно се, ако ќе пристапиме кон ЕУ, ќе не барат и тие стандарди прашање. да ги исполнеме. Доктор Гуце, двајца гледачи, па да ги поздравиме. Добро утро. Добро утро. Убав ден, повелете. Добар ден. Добар ден. Вака, имам едно прашање до докторот. Имам диабет од 9 годишна возраст. Меѓутоа, пред 5 години се разболев од сепса. Бубрезите ми беа добри. Сега стигнав до 4 степен оштетување од левиот бубрег и 3 степен од десниот бубрег. Ми забранија да јадам све што, а не знам што треба да јадам. Каква диета треба да држам? А ја имам 40 години. Добра. Ви благодарам многу. Ако е тоа се, останете на Тилмас и како доктор Гуце ќе го даде своето образложение. Рековме, значи, дека диабетот е една од најмаркантните состојби каде што имаме оштетување, диабетична нефропатија. Како би требало да се регулира? Вие знаете дека превенцијата е секогаш многу подобра од било кој тип на лекување. Како и да е. Господи, она што ви кажувале вашите соодветни лекари, мислам дека не е дека драстично вие треба да намалите исхрана. Меѓутоа, треба да намалите во поглед, да не земате многу сол, да не земате многу масти, да регулирате крвен притисок и да регулирате шекер. Ако имате голема телесна тежина,
Прво што треба да направите, кое што најтешко им паѓа на сите, е да регулираат тежина во смисол редукција на телесна тежина. И движење необходно секој ден, од 5 до 7 километри кога би можеле, сите луѓе да го исполнуваат тоа како норматива, ништо повеќе не би им требало. Што е втората работа. Ако добро се регулира притисокот, тоа е автоматски в регресија, односно во успорување на прогресијата на оштетувањето. Ако добро се регулира шекерот, имаме една мерка на хемоглобина 1C, што го викаме, тоа е 3-месечен шекер, луѓето го викаат скриен шекер, и тој ни укажува и нема мрдање. Дали соодветниот пациент го регулира шекерот добро или не? Во однос на исхраната, ја предпоставувам дека и рекле, значи реков сол, масти и предпоставувам дека и рекле да не јаде многу месо и месни продукти, протеини. Зошто? Затоа што крајната фаза на распадните продукти од месо е креатинин, јуреја и ацидомурико, мочна киселина. Сите тие бубрегот треба да ги изработува. Да. Вие знаете, ако ви останале од 10 коњи кои што ја влечеле една кочија, уште 2 или 3, ако им додавате многу оптеретување, тие побргу, ќе ги уништите, ќе ослабат и ќе отидат. Во однос на тоа, ако би можеле да взимате доволно течност, да контролирате се и да не зема пациентката многу протеини. Од ние советуваме 0,8 до 1 да не се оптоварува работата на бубриците, бидејќи така се оштетени. Така е. Меѓутоа, треба да биде умерено. Зошто? Така. Затоа што протеините се основи за фолна киселина, за добивање на B12, за да нема анемија. Основни се за некои носачи кои што се витамински носачи и за многу други метаболни процеси. Значи, не треба да влезе таа во малнутриција, што значи да почне да се топи, да ослабува и така натаму. Меѓутоа, умерено би требало да биде најдобро. Тоа е сега, тешко е секогаш да се каже колку е умерено удоволно и колку е умерено со малку. Меѓутоа, 0,8 до 1, а имаме таблици ние кои што покажуваме, например, една чашка јогурт има 3 грами на протеини, една кришка леп исто така 3 грами на протеини, едно јајце 20 грами, 100 грама месо 20 грами. Значи се вкупно кој ќе се направи, збирот треба да биде грам на килограм телесна тежина, ако е 70 килограми, 70 грами. Отприлика. Така, се надам дека гледачката е задоволна и дека во крајен случај ќе ги послуша советите, бидејќи на крајот за незиното здравје се работи. Да го поздравиме следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Јас имам прашање за докторот. Дали појавата на еритроцити од 5 до 7 во поле, во мокрача, е знак за некакво бубрежно нарушување или е може би нормална појава, зашто некои доктори ми рекоа дека тоа било нормално. И уште едно прашање кратко. Дали болката во грбот позади, кај што се бубрезите, секогаш или пак е знак дека нешто треба да се провери со бубрезите? Благодарам, пријатно. Поздрав. Благодарам. Значи, за еритроцитите. Ние имаме едно изследување кое се вика дисморфија на еритроцити. Дис е пореметување во морфија облик. И тоа ни укажува, ако се пореметени дисморфични еритроцитите, дека тие доаѓаат од бубрегот. Што значи, низ тие мали филтри, пори, кај што нормално не поминуваат, тие некако се провлекуваат, меѓутоа се оштетува нивната форма. И тоа е опасна работа. Додека ако има 5 до 7 и до 10, а има многу кристали во урина или има уринарна инфекција, булозен цистит, значи за воспаление на мокрачната на уровезиката на мокрачната бабуле, мочната бабуле, тогаш ќе имаме чисти еритроцити со нормален облик. И на тој начин ако се излекува кристалите со многу повеќе течност, нели, или да не внесуваме соодветни кај што ги содржат, пример ако е калциум и фосфат, да не земаме фстаци, бадеми, лешници, кикирики, да пиеме реков доволно течност, ако е урати, не треба да земаме протеини многу, и на тој начин ние можеме да ги спревенираме тие еритроцити. И тогаш би рекол дека е нормална појава. Меѓутоа како и да е, уринарен седимент може да се често да се следи, значи тоа не е ништо, ќе се даде една порција на урина и тоа се гледа под микроскоп седиментот, односно се мери со стикови различна специфична тежина, содржина на протеини, содржина на шекери и така натаму и така натаму. Значи тоа може да се следи и тоа е паметно и добро да се следи почесто, наедноставна е таа инвестигација, претрага, а во однос на втората работа, ако има болка, многу е битна каде е болката. Пример, ако има болка во ребетен столб, не може да кажеме дека ве боли бубрег.
бубрезите болат негде бочно малку, под ребрените лакови. Таа споменан или од задната страна, веројатно... Да, има... задна, ама бочна, не е значи поребетниот столб. Поребетниот столб исто може да се да се иридира болката, да се распространува лево и десно, ако имате вие дископатија. И затоа треба да видиме што е тоа. И може да направи пациентката со одветно изследување, најлесно е ехо да направи, а потоа ако има потреба да се направи компјутер на ребретен столб и така натаму. Што може друго да биде? На десна страна или може да биде жолчно кеси исполнето со калкулоза. И тоа треба да се види. И на лева страна е некоја проблематика во однос на слезенката. И тие работи со еден ехо преглед би требало да се разлучат, да се диференцираат што е што. Така. Имаме нови гледачи, да ги поздравиме. Денеска зборуваме на тема бубрежни заболувања со професор доктор Гоце Спасовски. Добар ден. Добар ден. Добро утро. Ви поздравуваме, повелете. Поздрав до докторот. Сакам да го прашам, уште како девојче имав циста на бубрег и се уште ја имам. Сега се покажа на компјутерска томографија, а моментално сум на хемотерапија и ме интересира колкава е можноста за да се заболат бубрезите од хемотерапијата. Дали ќе има некоја последица бубрезите од хемотерапија? Добра, ви благодарам, ќе добиете одговор, само ќе го слушнам и прашањето на следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете, господине. Поздрав до вас и до вашиот гостин. Поздрав и до вас. Ние сме од довеле се јавуеме болни од бубрези, одиме на диализа. Професорот, сакам да го прашам, има ли намера некој во оваа држава да се освести и да почне таа кадаверична трансплантација? Значи, и ние сме биле по тие институции, знаеме колку пари се плаќа државата, колку плаќа на така наречените диализи сега што ги направија, т.е. се ги присвоија од обштествени, се ги направија приватни за да взимаат пари. Значи, тоа ни е на сите јасно. Нашето трпение полека се губи. Ве замолувам, професоре, знаете вие кој отделе се јавуе? 3 години чекам за трансплантација. 3 пати бев на резултати да правам, тоа е смртоносни резултати, ги издржам. Ве молам, у името на сите пациенти што чекаме за трансплантација, значи максимално да се ангажирате, да се прекине лополукот што владе од држава. Добро, да господине, јас ке ве замолам само да не навлегуваме во други теми. Јасно ни е вашето прашање и ќе добиете одговор од доктор Гоце. Убаво и што ја споменавме воопшто таа кадаверична трансплантација, бидејќи има нели поврзано и со денешната тема, меѓутоа еде прво за госпоѓата со хемотерапијата и дали хемотерапијата воопшто може да влијае на оштетување на бубрезите. Госпоѓата имаше циста, рече пред се. Цистите како заболување не се опасни доколку не растат, не направат прогресија механички да го уништат ткивото околу тие цисти. Значи, најопасното од она што не може да се поврати е адултна полицистична бубрежна болест, меѓутоа тоа е баш генетско наследена болест која што се пренесува на поколенијата. И затоа сите кои што имаат таква болест треба да се внимаваат и иако нема некој соодветен лек, треба да во текот на животот, значи сите други нус фактори кои што може да влијаат за прогресија, за оштетување понатамошно, да ги сведат на минимум. Значи цистата е, ако е една, солитарна, изолирана, никаков проблем не е. Е сега во однос на хемотерапијата, ако има добра бубрежна функција, повторно хемотерапијата, која кога се аплицира на килограм на телесна тежина и се аплицира во однос на клиренсот, пак во однос на можната добра функција на бубрезите. Значи, ако не работат бубрезите добри, тоа треба се процени, се соодветно намалува таа терапија. Така да не би требало да има проблем, меѓутоа треба таа нормално да зима храна и уште побитно да зима доволно течности за да не дојде нели до оштетување и на урогенитални цисти. Тоа би било за ова прво прашање. За второто прашање, тоа е гледачот со кадаверичната трансплантација. Да, јас го препознав по глас, Пејро ме сам дека се викаше. И
Така, тоа е рак рана на нашето општество се уште. И реков дека како што има земји со развиен систем медицински и со развиена свест индивидуи, исто така се пресликува и во општествата. Прво да кажам, значи ние пробуваме и развиваме свеста на граѓаните. Ние имаме opting in, значи presumed consent. Што значи тоа? Дека секој кој што не се условил со некаква изјава дека не сака во евентуална смрт која ќе дојде да дарува органи, може да му се земат органите. Меѓутоа, кој е тој што без да ја праша фамилијата за согласност би можел такво нешто да направи? Втора работа. Вие предпоставувам дека гледачот не знае, ама јас сега ќе кажам. Од 10 луѓе што се прашани фамилии, еден дали ќе се согласи да дарува орган? Зар не се сваќа дека потенцијалниот сега е примател? Меѓутоа, сите пациенти, односно сите потенцијални донори и нивните фамилии треба да сватат некојаш можат да бидат донори потенцијални, меѓутоа, од друга страна, некојаш може да бидат и побарувачи на таков орган. Значи, не се знае никош, ама колку кај нас е развиена таа свест? Дали сте, мислам, морам да го кажам и овој факт, ние на клиниките немаме соодветно упатување за аутопсија и кога не знаеме дури, фамилиите едноставно не даваат согласност. И замислите си како тоа се пресликува сега на потенцијално давање на органи. Значи, прво мора да се развие свеста. Втората работа која што јас се слагам со пациентот, дека ако цирка 20 до 25 милиони евра идат за пациентите на диализа, ама тоа е, како да кажам, тоа е една убава работа дека тие луѓе се спасени, затоа што ако ја нема таа диализата, ќе имаме проблем. Да. Е, сега, уште поубава работа е и подобар начин на лекување да имаме кадаверична трансплантација и тие да бидат истрансплантирани. Да има социјална, професионална, фамилиарна рехабилитација од корисници на услуги и здравствен денар што се троши со диализата, да бидат потенцијални уплатувачи во нашиот здравствен фонд. Кога ќе работи секој, нели? Е потенцијален. Генерално проблемот го гледате уште во свесноста кај граѓаните дека значи, не е мулти проблеми се, не е само свесноста, свесноста е многу битно за кадаверична трансплантација. Дали таму тргнува целата работа во смисла? Мислам дека е тоа комплексна работа која што изискува добра организација на сите нивоа. Здруженијата, NGO-а различни, мас медиуми кои што нели треба да не поддржат за таа работа, ама тоа е перманентна работа. Кога бев во Белгија на комисија за орган донација и трансплантација во парламентот, во Белгија, во Брисел, зборам, во ЕУ парламентот, бидејќи сме асоциативна членка, и ме прашуваат колку често вие правите мас медиска поддршка, односно промоција. Бидејќи ние не правевме никогаш, јас реков, па еднаш на 3 месеци, леле, како сакате да развиете вие, вие секој дневно треба да зборувате. Треба да се зборува, да. Значи, секој ден треба да иде еден телоп, кај што ќе се каже, подари бубрек, спаси живот и така натаму, значи, да им влијае на свеста на пациентите. И втора работа е организацијата, еве. Ако почнеме од озгора надолу, од Министерство, национален координатор, болнички координатори, ама тоа треба да бидат луѓе, кога бевме со колегите во Загреб. Значи, болнички координатор, основен попис и опис на работни задачи е дневно да поминува во сите интензивни неги, да ги гледа потенцијалните, да ги најде и да ги одржува во добра кондиција органите, дури да се испитаат, за да може да се харвестира, да се добијат повеќе органи. Кај нас, замислите, како што нема еве анестезиолози во нашата интензивна нега, ако тој работи и во сала, ако тој е дежурен, ако тој работи на одел двајца на 30-40 пациенти. И сега ние бараме значи, да се работи секој ден само за таа работа. Може, ама треба да се изорганизира системот. И наградата, соодветно, треба и за тие лекари што и ќе дават екстра напор, што ќе остануваат поплатнења, за тие хирурзи, за оние што учествуваат невролошки, радиолошки тимови и така натаму, и така натаму. Значи, комплексна е работата. Не е едноставно и нормално треба фасилити, што викаме, опрема, простор и кадар. Да не начнуваме сега други теми во однос на она што се случува во последно време. Тоа да, е тоа. Јас се надевам, само да изразиме сочувство за оние со кои што се соочува, кои што се соочуваат со ваквите проблеми.
За жал не е дека нили вие сега ќе го дадете како решението да, или да. Не може да дадеме како единка Много и не комплексен. Може единка да среди работа. Значи тоа мора да се створи систем. Јас сваќам рефреш треба да се апдейтираат резултатите да се освежат затоа што не може и да дојде некој потенцијален дарител од кадавер. Ние ако немаме соодветно следење на тие пациенти на таа листа, а и тоа изискува и време и напори и средства. Така. Ме сваѓајди пациентот е во право, дека тој 3 години вика ги апдейтирам резултатите, а се уште нема ништо. Ама јас не сум тој што може да створи кадавер. Значи тие се добиваат од интензивните неги. Јас не би имал право и да харвестирам, да добијам, да разговарам со фамилијата и од друга страна да спремам пациенти. Тоа се коси со конфликтни интереси за работата професионална. Така да, на друго место, ето тоа е упатувањето. Национални координатори, организација при Министерство, етички комисии и понатаму заживување со инвестирање. Ако една диализа кошта диализен пациент 15.000 годишно, една трансплантација кошта 15.000, ама тековно во наредниот период годишно е 3 до 5.000 лековите так. Што ги прима. Значи имаме бенефит од сите страни. И ако имаме 50-60 трансплантации годишно, тоа е само 1 милион евра, а 25 милиона даваме за диализа. Така. Зошто да не ги трансферираме тие фондови на друга страна? Значи првпат мора да се направи замес, да се инвестира и потоа да добија. Хрватска од 4.500 пациента на диализа за 20 години има само 1.200. И сега тие нормално ќе паднат со трансплантација, оти немаат кога да трансплантираат. Болна проблематика, меѓутоа еве се надевам дека ќе дојдат и подобри времиња за овој тип на пациенти. Да ги поздравиме следните и да се извинам што можеби не почекавте малку подолго на линија. Добар ден. Добар ден. Поздрав, повелете. Сега да вам доктор дека сте види. Малку погласно да зборувате, само да ве замолам, не ве слушаме доволно. Не разбираме. Опериран сум на жлези на вратот. Опериран сте од жлези на вратот. Добро. Рак имам, не можам да зборувам по-добро. А, не можеш да зборувам. Добро. Е, кај ду, на добро лекар сум. Не би окуле, би ја кажем по време, како ми е по момент. Јас предлагам да вие закажете термин и дојдете. Јас, иако работам амбуланта за трансплантирани пациенти за припрема, јас ќе ве примам, еве, кажете дека сте биле во емисија и тоа е договорен. Ете, на тој начин, господине, ќе ви помогнеме. За жал, не можеме да го разбереме прашањето. Меѓутоа, ви спомена и доктор Гоце, закажете си термин кај него. Кога ви се амбулантски денови? Вторник, петок. Вторник, петок. Ете, така ќе имате можност да се видите. Да го поздравиме следниот гледач. Добар ден. Ало? Повелете, ве слушаме. Добар ден. Јас сум 68 годишен. Сум имал операција на срце пред 4-5 години. И потоа, кај нефролог ми рекоа дека во иднина сум потенцијален пациент за диализа. Е, сега, не чувствувам никакви болки. При случаен преглед е установено дека имам зголемено креатинин, кој што се врти околу 200. Друго што и во последната контрола беше зголемено и уреата на 25. Друго што би сум сакал да прашам, дали може однапред да се каже дека ќе бидам потенцијален на диализа и тоа би било све. Ви благодарам. Останете си како на Тилма. Значи, пациентот е срце болен и бубрежен болен. 68 години има, она што го рековме за губиток на нефронска маса, значи единиците што филтрираат, што се чистачи, кај него сигурно е изразено, а на тоа се надодава, предпоставката ми е дека или имал хипертензија, за да го оштети срцето, или имал обезност, или имал диабет, или едноставно
не соодветно земал терапија, може би липиди има високи и тоа се наталожило и на тој начин дошло до штетување на срцето. 180 до 200, јас, ако е, би требало да се направи една неход доплер преглед, да се видат какви се резистентните индекси, затоа што тие ни укажуваат за болеста на крвните садови. И би требало да се види една разлика меѓу систолниот и диастолниот прицок, ако е таа висока, ако е пулсниот прицок висок, тогаш веројатно се случува дека е напредната болеста на бубрезите. Како и да е, 180 до 200, јас пациентите кај мене во таа граница на креатинин, мислам дека 10 до 15 години најмалку би требало, ако ги слушаат советите, ако взимаат соодветна терапија, да имаат преживување, дури да има потреба од диализа. Така да не би сакал да биде растревожен толку пациентот, меѓутоа дека треба да се консултира и треба да се соодветно однесува према себе, према терапијата и према собственото здравје, би требало значи да дојде и да се исконсултира и да понатаму работи така како што сме се договориле за да има подобро преживување без диализа. Да, предмногу спомнавте дека нели секогаш подобро е да се спречи отколку да се лечи, превенцијата и тоа како важна. Меѓутоа, кои се ете тие ризик фактори, кои се причините најчесто кои што доведуваат до било какви оштетувања на бубрезите, до намалување на функцијата на едниот или другиот бубрег? Ако е генетска работа, тешко дека ќе можеме да решиме со превенција. Како и да е, ама ако е генетска, пример, како што ви реков, чести уринарни инфекции, камчиња, цисти, адултна полицистична бубрежна болест, генералните напатствија е, и до сега ги дискутиравме. Прво, треба да имате добра регулација на крвен прицок. А тоа не е неможно. Така? Во однос на исхраната. Не треба да се јаде сол. Тоа е нешто што зависи од самите нас. Тоа се определени ризик, конзервативни ризик фактори, кои што за сите болести треба да ги имаме како можност и како потреба да се превенираат. Значи, сол да не се јаде. Да не се јаде масна храна. Да се движи пациентот. Да не биде обезен. Да не биде со висока килажа. Да вежба помалку. Сега, кој како во однос на можностите, нели, временски, здравствени други, некој може да има болки во колко и болки во колена, па да не може да... Меѓутоа, како и да е, треба се најде модус дека она што е дневен вредна храна, треба да биде на нула со енергијата што ќе биде потрошена. Ние имаме базален метаболизам. Дишење, работа на црева, работа на срце. Тоа не може да го изорганизираме на друг начин. Тоа е автономна работа. Меѓутоа, не треба да има вишок внес за да не се таложи. И зависно од активноста дневна. Значи, ако е уринарни инфекции, треба се превенира, треба да има профилакса. Ако треба и 5, и 6, и година дена да се пие профилактично антибиотик на вечер, за да не дојде до таква инфекција. Ако има камчиња, ако има песочиња, треба да се пие соодветно поголема количина течност, 4% од човечкото тело дневно треба да биде внесот на течност, значи на 70 кила е околу 2800. Луѓето многу малку пијат и тоа апсолутно не е во ред, затоа што водата нели е основна потреба за да има добар метаболизам и за да има растворач да биде добар, за да бубрезите немаат хиперконцентрирана урина која што може да створува песочиња, односно каменчиња. Рековме, ако има диабет, мора добро да го контролира уште од самиот почеток тој диабет. И не, луѓето се залажуваат дека при диабетот, а јас земав таблетки и со тие таблетки нема да имам јас проблем. Не е така. Значи, тој треба да намали кило, телесна тежина, да намали масно ткиво, затоа што тоа масно ткиво црпи инсулин многу. И вие, кога додавате таблетки, го стимулирате панкреасот, уште повеќе за да се до крај да се истроши и тогаш немате никаква повратна механизам на повратна негативна спрега. Значи, не е во ред тоа. Треба многу повеќе да се внимавате на дисциплина за да може нели да соодветно подолго преживувате без проблема. Да ни одговори телото подобро, позитивно што се вели. Добар ден. Имаме нов гледач. Повелете. Прашања не имам. Сакам да го поздравам професорот, еден од најдобрите во светот. И само толку. Добро. Ви благодариме. Благодарам и јас. Убаво е да се слушнате вакви коментари. Ајде да го поздравиме следниот. Добар ден. Добар ден, Ермна. Имате прашање или поздрав? Да, бежен. Повелете. Добар ден. Добар ден.
Може една мова за докторот? Ајде ве слушаме. Е, докторе, ја пред 4 години дадов од детето двата бубрека. И он ми почина, пред 4 години, ми почина од гипотиза, имаше тумор на главата. И сега не ги знам кај се бубреците. Вие сте дале? Да, едно благо. Значи два бубрега не можете да дадете, еден веројатно или од детето, од детето имало тумор во глава, починало, па сме земале кадаверични бубрези. Што е тоа? Е да, а ја ги дадов двата бубрега. Вие сте направиле голем хуман гест и сте дале и веројатно тие живеат кај некој од нашите трансплантирани пациенти. Јас сега точно не можам да кажам за кој се работи и тоа е против медицинската етика, дека треба да се знае кој што и како ги добил тие органи. Меѓутоа, верувам дека е исправно тоа што сте направиле. Како фамилија сте дале еден позитивен пример, светол пример за највисок акт на човеколјубие и мислам дека, не дај Боже, за било што да ви се случи, вие би имале приоритет за тоа што сте дале фамилиарно органи. Поздрав за господинот. Дали имам уште некој на линија? Добро, не се исклучи следниот гледач. Оно што сакав да ве прашам е колку сериозен симптом може да биде крвта во урина. Што значи крв во урина? Значи, ви реков, во нормален случај, бубрезите не требаат да пропуштаат еритроцити. Ако ги гледаме со голо око, тоа е макрохематурија. И таа е розова, црвена и така натаму. Ако не ја гледаме со голо око, а има еритроцити во седиментот, тоа е микрохематурија. И двете не треба, значи од 3 до 10 велиме, до 2 до 3, 4 еритроцита само нормално е да пропушти во бубрегот. Реков, со дисморфија на еритроцити, ако има болест во самиот бубрег, која што е го зафаќа паренхимот на бубрегот и пропушта, ќе имаме променет облик на тие еритроцити и тогаш апсолутно е индицирано да се направи биопсија на бубрег и да се каже со време, затоа што некоја што е прв маркантен знак, што можеме да го најдеме по-лесно и тогаш ако направиме биопсија и соодветно дадеме имуносупресивна терапија, тоа ќе превенира од прогресија на оштетување на бубрежна инсуфициенција. Ви реков, тоа е аутоимуно заболување, гломерулопатија, гломерулонефрит, кое што дали тубулите, дали гломеруларната базална мембрана е нападната од собствените антитела или од собствените лимфоцити, кои што генерално ни служат нели за одбрана. Е, у некој случај можат тие да се трансформираат кон самиот себе, кон организмот. И во тој случај со имуносупресија, исто како што даваме имуносупресија кај трансплантирани пациенти, ние би можеле да ја таа работа или пролонгираме, или излекуваме. И тоа е опасна работа, меѓутоа може да се лечи. Ако дошло до оштетување кога веќе е опадната гломерулярната филтрацијска стапка, односно она што ви реков 45 до 30 милилитри во минута, тогаш, као момент кога не може да се врати ситуацијата назад, исто е проблематично, меѓутоа ние ќе направиме превенција, имаме лекови некои што можат да влијае за да се намали тоа оптеретување, таа филтрација и со тоа и намалување на еритроцитите кои што излегуваат во урина. А реков дека е по-бенигна работа, односно не е толку опасно ако имаме песок кој што како поминува и продуцира едни еритроцити кои се интактни, кои се цели, и тогаш би требало да се лекува со повеќе течност, да не се зима сол, да не се зима месо, или да не се зимаат овие костенести плодови кои што знаат да дадат нели песочиња и да направат соодветна микроеритроцитурија. Да. Уште неколку минути до крајот, имаме нов гледач. Добар ден! Добар ден! Повелете, господи, ве слушаме. Само едно прашање, бидејќи јас извинувам што подоста се уклучи во емисијата, задоволна сум од одговорите на докторот и би ве замолила, стварно не знам од каде и што е докторот и дали може да добием информација и кога ординира, како ординира, пошто сум со камен во бубрек од 2,5 сантима, ма среќа во долната регија. Не среќа во среќа.
односно среќа во несреќа. Дали можам тоа да го добијам како одговор? Да, ние веќе неколку пати споминавме. Денешниот согуворник во Тилма амбуланта е професор доктор Гоце Спасовски, кој што е нефролог од клиниката за нефрологија во Скопје. Амбулантните денови вторник и петок, таму можете да го најдете. Добро кажав. Одлично. Се надевам дека ќе успеете да остварите средба и да си го решите проблемот кој што го имате. Дали имаме уште некој гледач? Не, добро. Предлагам и тука некаде да го заокружиме и разговорот, бидејќи некако дојдовме и до крајот. Често велат, особено нефролозите, 2 литра на ден течности е некоја оптимална бројка која што треба нели да ја конзумира секој човек за подобра работа на бубрезите и слично, или за нормална работа. Што вие ќе кажете во однос на тоа и некоја препорака за гледачите за како нели да се одржиме функцијата на бубрезите? 2 литри може би било предходно. Сега повеќе? Сега не е така. Вирков, во апсолутна бројка 2 литри не значи ништо. Процентуално 4% од човечкото тело. Едно дете од 20 килограми не може да земе 2 литри. А еден човек од 120 килограми исто не може да земе, затоа што ќе му биде многу малку. Значи 4% од телесната тежина, од прилика, се смета дека е оптимален внес на течности. Значи на 100 кг човек е 4 литри. На 50, вие ако сте 50, ќе земете 2 литри, за вас ќе биде тоа оптимално. Значи взимање на доволно течности, превенција на инфекции, контрола на хипертензија, контрола на шекер, вежбање, незимање на многу масти, внимание на телесната тежина, неземање сол, неземање многу костенести плодови или ако се зема, барем да биде со пиво, е утакмици сега ќе има многу, односно со вода. Умерено, се да биде умерено. Се да е умерено. Ама тешко е тоа умереното да биде човек умерен. Се трудиме, верувам, сите, меѓутоа треба да си даваме фора или ако едно нешто се направи на друг начин, соодветно да биде пропратено со нешто друго за да може барем да се компензира. Да. Има позитивен тренд на вежбање, водење здрав начин на живот, така, и пред малку зборувавме кејот е преполн во Скопје, така што мислам дека ете одиме во некоја нагорна линија, меѓутоа треба и многу повеќе, како рековте, мас медиумите да ве подржат во поглед и на ете, трансплантација, кадаверичната трансплантација, да, и многу други работи. Промената, значи, на перцепцијата, на мајндсетот, на мајндсетот, како што рековте и минатиот пат, дека е потребно не само да побаруваме, така, туку некојше да направиме вистински чекор за доброто на некој друг пациент и на целото наше општество. Да. Ветувам дека почесто ќе се дружиме со цел или да ја кренеме свеста на граѓаните. Ви благодарам многу. Уште едно потсетување за сите оние кои што малку подосна се вклучија, ве интересира кој е нашиот денешен соговорник. Денешната Тилма амбуланта на тема бубрежни заболувања беше реализирана со професор доктор Гоце Спасовски од клиниката за нефрологија во Скопје. Ви благодарам многу. Благодарам и на вас. Ви благодарам и вам за вниманието и денеска во оваа денешна Тилма амбуланта. Ве поздравувам.